Stadion. Intervju Cezayir Shakiri, komandant Hoxha. Cezayir Shakiri стана актуелен деновија поради тоа што стана надворешен советник на премиерот на Република Македонија Зоран Заев за безбедност и за радикални групи кои што можат да се појават и ќе треба господин Шакири превентивно да делува. Вие сте попознат како командант Ходжа. Како командант на поранешна учека бевте вклучени во Рачиново. Генерално сега, после толку време поминато, најголем дел од командантите се тргнати на страна или некој од нив профитира од целата политичка ситуација. Која ќе се вратите на назад и ова денеска што се случува, дали кај командант Ходжа се чувствува некоја разочараност или и покрај сите овие работи што се случуваат, политиканство, Ходжа ќе рече тоа што го направил заради доброто на неговата заедница национална, заради доброто на целата држава? Па не знам што да ви кажам. Има тука многу прашања. 2001 јас не бев само во Рачиново, ама што не сакав да се фалам до денеска, пошто ги гледам и медиумите денеска многу им дават големо значење и сам себе си се чудам зошто толку големо значење, зошто јас се наименував ко советник за безбедност на премиерот. Јас не мора да го спомнам тоа како командант 2001. Можам да ви кажам некои примероци од времето 2002-2006, кога бев пратеник после кризниот регион, имаше толку проблеми во регионот кој власта и тогашните политиканти никој ништо не можеше да ги решат тие проблеми. Јас, иако што бев пратеник од опозицијата, да ве подсетам, до сега не сакав да се фалам, беше киднапирана од една група полицијската станица во Рачиново со 13 полицајци. 2 сати власта, тогашната власт, покуша со сили да ги ослободи овие полицајци од вооружена група и ке беше крајот со некои жртви, некој не може да замислува. Се додека меѓународната заедница тогашна, Алекс Брункс со неговите луѓе од Европска Унија побара помош од мене и отидовме, ми требаше 5 или 10 минути да влегуваме таму и да ги убедеме луѓето да ги ослободиме 13 полицајци. Денеска овие полицајци ми се зафални и свече палат за мене, за тоа што ако не бев јас, ке беа мртви. Се сечават на еден исто така полицајц кој беше киднапиран од Куманово, требаше пола сат да го најдам и да го вратам. Кај неговата фамилија не се сеќа многу добро тој полицајцот како му се беше името, ама беше со плава коса, млад, и го оставив на колата на бившиот заменик министер за внатрешни работи Фатмир Деари. Исто така имаше проблеми кога сите пратеници на ДУИ и политиката на ДУИ сакаше да го нападнат за еден инцидент селото Ваксинце. Јас влегував таму тогаш со бившиот министер Владо Бучковски и го решиме тој проблем. Тогаш после тоа ДУИ се фалеше дека се реши тој проблем, а ништа не направија. Може да ги прашате селаните, некои од Рачиново во 2001, кој ден денеска сака да ме посетат и палат свече за тоа што викат команданта Ходжа да не беше тогаш и ние ке бевме мртви. Не беше така, не ги малтретиравме, одма ги ослободевме, им реков, ајде комши, пак сме, ке видиме комши, нема да ги рушиме, крадеме куќите, станете малку настрана, ги ослободевме. Они мислеле дека ке ги убиеме, немаше таква случај и многу други случаи кои, како пратеник на опозицијата тогашно време, јас бев иницијатор да ги решам тие проблеми. И денес ако се помина ова власт, криминална власт, бивша власт, дојде господин Заев и не морав да го замолам за ова советничко место. Он се сеќава многу добро, пошто бевме колеги во парламентот 2001, и вика, Джезо, мора да ми помогнеш тука. И значи прифатив јас
во ова советничко место и му реков на премиерот дека ако ме замоли за и министерско место или директорско место, уморен сум, не можам да прифатам. Оваки го прифатам, тоа е нешто што која ќе има една криза, јас мислам дека нема друг човек, јас сум аз за ова, со докажено во времето како пратеник на опозицијата, знае власта, дикош не сум побарал никој, ни еден бизнес, ни една надохнада. Мислев дека е добро за сите граѓани на оваа држава и придонесов. Сега оваа криминалистичка глас што 2006-та покрена една обвинение против мене, знаев дека нема сериозна правдата, беше фатена од мафијатичката група што ги знаат сите и се селив од град Скопје таму во родното место Танушевци, кај што слободно можете да идете да прашате полицајците што се таму во Танушевци, македонци и албанци ќе ви кажа дека нешто не им прав, некој лошо, него да не бе фиас и ке беа нападните, а не беа нападни, многу се зафални. Не знам зошто толку прашина од овие криминалците. Јас немам осудено ни едно дело за криминалците. Не сум го напален парламентот да сам обвинет за терористичко дело. Некој друг. Не јас. Значи, ова советничко место е, ако господинот Заев ме повика да ме праша нешто, јас ќе одам, ќе има објаснам со моето искусство и знаење, и он не е облигативен да ме почитува моето советување. Значи, он ќе одлучува, немам ништо јас друго могушност да му наредувам на премиерот. Знаеме дека господин Заев е меѓу оние политиканти кои определен за НАТО, ЕУ на Македонија. Имаме неогромни проблеми кои ни стварија ова бившата власт со толку криминал, убива и млади луѓе како Смилковско езеро, монтирани процеси, крадеа милиарди на ова земја и Нешковски новинари беа убиени. Јас не убивав никого, се криев и се бранев од неправдата на овие криминалци. И сега господин Заев една нада за сите граѓани на оваа држава дека Македонија не беше во добар пат до сега, тоа вие бившата власт. Он како и јас исто така мислам дека Македонија треба да се зачелени во ЕУ и НАТО и го поддржавам јако ова политика, ќе идеме позади колку што ќе можеме да помагаме. Интересно, се повлековте таму, како се живее таму сега? Дали е нешто инвестирано? Од што ж вие живеевте? Затоа што, меѓу другото, и тоа беше образложението, јас му верувам на Шакири Назаев, меѓу тоа и он има деца, има фамилија, треба да рани, еве, ако може, на овој начин да му се помогне. Ја не ме да навелевам многу во ова, пошто знам дека нема да се разбрат. Јас имам огромни тешкоти овие 10 години, како да ги нахрани моите 5 деца. Никој не се грижише. Сета грижа овие не од некој другари од иностранство што помагна, некој 200 евра, 500 евра, 100 евра, некој другари од тука, сето ова знаат дека сите власта прави илегални тргови, сите овие лоши работи, јас не сум се занимал и имав огромни тешкоти ден денеска. Замислете, 2008 дојда поранешната власт да им помагам за демаркацијата на границата со Косово. Имам докази, четири министри што беа тогашната власт во Танушевци ме замолија, имаше и делегација од американците, од косовска страна исто така. И јас мислев дека треба да преденесувам на овој голем проект за стабилизација на регионот и помагав искрено. Многу обечавања беа од страната на министрите тогашната власт за амбуланти, за пат, за инфраструктура, да им се помага со субвенции на населаните, да се земјоделците, а ни една од ова не е сварено. Знаев дека нема да бидат мажи да го тржат зборот, знаев дека ќе ме лажат, а јас ги имам за секој ступ оставен, јас ги оставив, не работиците на некоја друга фирма, него јас не ги платија луѓето, ни ме ставија на долг. Значи,
не ги платија луѓето ни на рачната работа што ги поставија стубовите. Не знам сега може ова власт да контролира колку пари се земале, 100.000 евра или со милиони за ова акција. Јас ништо не сум земал и мислам дека ова бившата власт се плаши толку од мене дека зна дека имам сврсни докази да им докажам дека сварно овие се имате проблем со Заев, ве сака, ве зема, дуи не ве сака баш. Како тука ке или вие си имате работа само со Заев? Јас сум советник на премиерот. Ако ме праша некогаш, можда не никогаш нема да ме праша. Немам ништо со Дуи. Дуи ако им одговараше моето место или сакале да ме помагат, имале време 10 години, не дошле. Дуи ако беше за мој да ми помогне мојата страна, барам ќе се јавеше некој од службениците на Дуи, почнувајќи од Алеа Мети, да ми каже е добро дојден, ама не ми се јави. Други објаснувања, обрзложенија за тоа зошто сте вие ангажирани, дека ова е враќање на долго, дека во тој регион секаде каде што беа избори соодносот беше 3:1 во корист на кандидатите, во корист на Социјалдемократскиот сојуз, зборувам за парламентарните предходно, но и сега за локалните. Дека во тој резултат голема улога е вие со вашето агитирање сте имали. Јас кога се сеќам пред тоа, значи се уморивме оваа бивша власт. Зорен Заев беше како еден Робин Уд за сите граѓани на оваа држава. Исто така и јас највише што знам што е јунаштвото и храброста, викам овој млад бивш пратеник, бивш колега, сфана зема некоја голема инициатива да го собори ова криминална власт и очекував контакти. Се додека господин Заев го испрати кај мене Мамед Зехири, некои други да ме моли пет изборите и се договоривме дека јас ако им помагам за гласовите ќе му наштетам кај македонскиот електорат на Заев, исто така и он ќе ме наштети како ја еден националист, ќе викат што гласи за еден македонец, а значи не бевме активирани за тоа за гласањето, ама се договоривме дека нема на ова власт, ако дојде он на власт, да му наштетиме само што ќе му помагаме. Имав инструкции и од другите земји, значи од Албанија, Косово и од американци, дека треба да се подржи и сум сврсто да го подржам господин Заев за неговите реформи и борба против криминалот на оваа држава. Сварно не уморија. Сакам да прашам, сега сте советник од вашиот делокруг на работа. Што можете да кажете, еве, како први впечатоци, ако смеете да кажете, каква е таму состојбата? Има потенцијал за ново диво насеје, не дај Боже, има радикални елементи кои што треба да се контролира, треба да се решат на економски, на безбедност или на било кој начин. Каква е состојбата од другата страна на границата? Или веќе комуникацијата е воспоставена, имаше средба Рамуш, Харадина и Косовскиот пример со Заев и веќе не треба да се зборува за радикални елементи, туку треба да се зборува за економски мерки. Поред моите информации или сознание, до денешниот ден не гледам ни уопште никоја дестабилизација или некоја групација која ќе створи проблеми во оваа држава. Значи нема никакви, тоа ќе ви потврди УБК, а целиот проблем е во тоа, во оваа држава, како да се расчисти со бившите криминалци. Дали ќе успее господин Заев, колку ќе можеме да му помагаме, ќе му помогне. Средбата со господинот Зоран Заев, премиерот на Косово е за поздрав, лично ги знам двете, и мора регионот да зема друг правец. Ако не земе друг правец, значи Европска Унија и НАТО сме во проблем целиот регион. Младите не избегуваат. Значи Европа не ги голтува сите млади квадри и тука мора да се менја. Зошто бегат младите? Затоа што беше предолго овие власти криминалци и не гледа никаков надеж на оваа држава. Сега слушам некои бизнисмени и ми е тешко и о Косово и о Македонија да најдат нови млади вработеници.
тука не е најголемиот проблем. Мора Македонија да влегува во НАТО и Европска Унија да има економски просперитет и борба против криминалците. Нека лежат. Околу вашето образование, писменост, имаше некои аналитичари велат дека тука не сте баш опитен. Дури имаш и една формулација, командант Ходжа од албанската азбука и писменост, може да се пофали само дека може би јадал супа со букви албански. Па не знам, до сега е навигнето еден политикант, било кој е функциорот министер, никогаш нема да остане без работа, значи од парите на граѓаните, ќе има советничко место, аналитичко место и сите овие анализи гледаме кај не однеса. Нема храброст да им кажат на овие што им дават плата, значи криминалците, и да им кажам на господин Шакири има соодветно школо и најголемо кај што е кај мене, дека јас сум човек на дела. Јас хорам дела, не со зборови. Оние само прават бла-бла-бла, само да им докажат на оние што им дават плата, дека заслужуват. А ниједен збор не помага за олеснување на тешкотите на граѓаните на оваа држава. Ти во нас, го споменав, вие се појавите тогаш јавно, не бевте од албанците баш најдобро разбран и сигурно сте си создале проблеми, меѓутоа бевте против тоа што чуваше. Зошто тогаш вашиот авторитет не го употребивте за да се обидете да превенирате и да не се случи диво нас? И прашањето тука многу, 3 години има од овој случај. Ако сакате, влегувате во архивите на медиумите, ќе најдете дека јас прво што имав сознае дека од владите на регионот, значи од Албанија, од Косово, од американците, не треба да правиме проблеми во Македонија и не треба да ги поддржавате овие луѓе. Јас лично ги познавав некои од овие од диво населбо и се мучев и се среднав со они и објасив дека не е време, не е добро што правите. И имаше една изјава во медиумите, мојот разговор меѓу Мирсад Нреса и јас, кој им реков дека и Месрет Калоши, дека и овој Насу Бечири, немој да иде. И тогаш, и ако не побара власта, тогашна власт, пошто тогашната власт беше за да се сорат проблеми. И јас го направив она моето што можев. И не бев ни со тогашната криминална власт ВМР ДУИ, ни со оваа група. Значи, покушавме да ги убедиме да не дојдат да сворат проблем. Го направив своето. Без никој да ми каже, без никој да ми плати за надохнада. Има најразлични варианти дека тоа било договорено, дека тоа било платено. Дали од ова перспектива, од оваа дистанца, 3 години, може појасно да се каже што се случило или тоа треба судот да каже? Јас мислам дека треба да му ставим сега, мислам дека треба да има ново судење и добро што има ново судење за овој случај, ќе се докажува дека власта направили све да има проблеми на оваа држава. Значи, ги ставил во клопка сите овие и полицајците, и овие од диво населба, и само за тоа да направи проблеми, да парадат во семки бомбите на Заев. И судскиот процес ќе докаже све договореното и што има. Ја нема да се изјасне за ова, само да знаете дека после диво на себа, зошто се случи Сашо Мјалков да дава оставка и Гордана Јалковловска? За тоа што американците сателитот го концентрија во Куманово, ги фатили на живо, како ги ставале во клопка, како ги повикале со службите, имате и телефонски разговор меѓу службите на оваа држава со овие дечки. Значи, нема да навлевам во тоа, како само судот во иднината ќе докаже дека власта направил све, бившата власт направил све да има проблеми во оваа држава. Значи, јас сум убеден денеска дека од секогаш овие нашиве политиканти краделе милиарди,
со сите власта и на крајот да ги кријат сите овие кражби на власта провоцирале меѓуетнички инциденти, а конфликти. Ова господин Заев ме убеди дека не е за тоа, е за ЕУ и НАТО и ќе давам се од мене да го поддржам. Со министерот поранешно за внатрешни работи Јуе Бошковски, сега ваш колега, колеги ќе бидете, порано се гледавте преку нишинот, сега треба заедно да бидете. Сте се сретнале, како ќе комуницирате? Па, да кажам јавно, сега извинјам, ќе се изразувам вака, ја сум познат, ќе го кажам она што мислам. Искрено да кажам, и Љубе Бошковски е заебан во овој случај националистичка и македонските, и јас. Него го држија на асфалт 4 саат и го понижија, оставија затвор, моите ме оставија 10 години, немам никаков проблем да го пиеме неостанатата кафе од Арашинов. Не спијената кафе од Арашинов. Цело време која ќе се спомене вашето име, француски служби, соработник, агент, германски служби, комуницирате? Ке одговорам вака. Имаше 10 години муки. Зварно муки. За 5 мои деца, чесно да ги ранам, не би сакал со харам да ги ранам моите деца, иначе харамот не го сакам. Имав тешкоти. Да бев во некоја служба по некое време, сфарно да ви кажам, бев за да бидам, да земам барем една плата, да ги хранам моите деца. Ама, по-добро ова, американците го знаат, знаатиш кои се шпионите, и знаат дека не сум мешен во ниједна странска служба, ни германска, ни англиска, ни француска, ни српска, ни македонска. Американците рекоја дека не е баш најдобар потек кој на Заев, што за советници ги земал Ходжа и Бошковски, затоа што тие се на црна листа кај нивната држава. Каков е коментарот за тоа? Затоа што кога зборувавме пред малку, рековте дека ве консултирале од американската амбасада, од други држави, за да му изразите поддршка на новиот ветер во македонската политика, кој што ќе треба да значи НАТО и Европска унија. Сега треба една мала објаснение, да се вратиме малку назад. Ја 2002 бев пратеник на опозицијата и бев еден од командантите што прифатив да се предадат оружјето, да земам мирот во оваа држава. Последна битка бев во Рачино, знаете, и како пратеник, јас почнував да критикував имплементацијата на рамковиот договор, како е имплементација. Спорот. Да, спорот. И сега поранешниот амбасадор Лорен Батлер, мислам со Бркови беше, он дал нека изјава тамо од Стет Департмент и јас добив еден документ што пишува тука, како пратеникот Джезаје Шакири често пати во парламентот се изјаснува против рамоковиниот договор. А, да, да, нема ништо друго. Значи, тоа се докажа дека не бев јас крив, него поранешниот амбасадор. И сега, сето ова време, секоја година, знаете, според законот на американските држави, треба од председателите нагромно да се подпише дарахтија. Да, јас немав буџет да платам еден авокат во Америка да ме извади од ова листа. Сега најголемо е што е суано американската амбасада се изјасни за ова декларација дека ќе имат проблеми овие функционери на владата дека со ако излезе надвор ќе има проблем, сварно, ама јас немам ни тука банкарска сметка ни таму, што не е проблем во тоа. Ние сме проамериканска, проевропска, пронатска и ќе подржиме господин Заев и со сите овие тешкоти кои ќе бидат пред нас. И само вам да помене речи дека проблем ќе биде затоа што ако порано сте правиле проблеми, кои ќе гарантира дека и сега нема да направите, проблем ќе биде што ако ви се дадат некои информации од чувствителен карактер, од безбедносен карактер се разбира, и дека тоа може да го искористите и да направите некои грути. Во мрадо по мене знае дека многу добро дека јас немам никакво право да побарам некои информации.
nikakvo pravno. I premijerot sigurno nema da mi dava takvi, ke bara samo sovjet. Во некоја криза. Што има тамо некои информации што не ги знаете? И тука овие прават прашина за ништо. Знаат дека не сум таков. Да не зборуваме, да не претерувам. 2007 ВМРО ДПМНЕ испрати неговиот министер Трајко Славески, почитуваниот професор денеска, како министер за финансии дојде побара во Танушевци да се сретне со мене да ме убеди да се вратам во Скопје. Не може да ме убеда тогаш, и сега се име криви што им верував на Заев, не им верував на НИП. Замислите само да го држев, да бев толку лош, да го држев Трајко Славески во Танушевски една недела. Што ќе беше со оваа држава? Кој ќе подпишеше плати и се ова? Ајде, да не претеруват. И уште нешто, го видов една декларација на овај бившиот министер за надворешни работи. Милошовски. Ајде само да го посетам колку пати ми се јавуваше на телефон да ме замоли да им помагам за границата, им помагав. И колку пати ми телефонираше да ме зафали. И се на крајот, ни еден од договорот, ни да отворање патот, не граничен промен меѓу Танушевци до Воен, не го сполнија, ни амбулантата, ни сумвенци, ништо не го држа зборот. Јас не крадав милиарди како нив, ништо не крадав оваа држава. Не убив, овие 10 години не убив ни еден полицаец, ни еден граѓанин, немаше никакво проблеми во Танушевци. За Ахмети, со Џафери, со комуницирате ли? Што мислите за нив? За Рамош и за Заев кажавте. Сега е нова политика, моите мислење за Ахмети сум го дал многу пати. Погрешно што беше во коалицијата со ВМРО ДПМНЕ, направил многу огромни грешки. Сега не знам, се уште не сум на власт, да гледам дали Али Амети е оној што се менял или да му помогне на ова власта. Не можам да ви одговорам, се уште е рано да се прононсирам за тега. Мислам дека зема два пати храброст што ја мора да го почитувам. Да. Добро. За крај да ја прашам, ќе се кандидирате ли пак за пратеник? Ако идат избори сега, ќе има председателски, може би ќе има и вонредни до година, ќе активирате ли партијата или се изморивте? Моментално можам да ви кажам дека сум многу уморен. И на премиерот му реков дека и он да сака да ме ангажира негде, не ке можам, ништо не сакам. За моментално за партии, политички партии да отварам, да реактивизирам некоја политичка партија, бившата политичка партија, или да се вклучам во некоја партија, немам никаков одор. Тогаш кога ќе имам сила, ќе давам анкандер, како се вика, објавам и ќе гледам кој ќе плати повише на тоа, тамо ќе ги дирижирам моите гласови, кој ќе дава повише. За Рачинова сте зборувале до сега, беше тоа договорено, зошто беше прекинато, бели знамења имаше, Солана доаѓаше, имаше американци внатре, или не сте зборувале за тоа? Јас сум зборувал, ама сега многу пати. Немаше ни американци, ни други служби. Тоа се лаги. Све во моментот кога дојде, моментот кога ми се јави Али Амети, вика ке дојде една делегација на НАТО со Питер Фејт, треба да го примиш, прифатен е договорот, оние дојда, ги очекувавме, но моментот кога дојда оние, јас пред да дојде некој пола сат, влегов малку да се зема еден душ. И ми јавија дечките дека имаше бели знамења, викав, а ова е клопка, ајде земете некој знамења да ги ставите во правиот пат што е во Рачиново, црвени знамења, вика, немаме, викам, земете црвени чаршафи, иначе зна дека тогашната политика сака да го преврти случајот. Направиле договор, само да кажат сега дека очекува се предава. И дојда многу странски служби тогаш во Рачиново, и сите војници 200 и нешто
што имавме ги редивме поединици и гледа дека нема ни еден странски војник контролиран. Американците дојда од кога се сеќам тогашниот полковник не знам како се викаше и побара од мене разговори како да се преовлекуваме. Сега е генерал, мислам дека он е некој забравав името. Тогашно време дојда и јас побарав нема да ги дозволам моите војници да влегуваат во една во автобузи на владата, пошто може да се наметне нешто. Он побара од Бонсил, вика еден пола сад да се разбавам со нив и ги донеса автобузите на НАТО да се повлекуваме, да нема еден инцидент. Стварно, ако можат до ден денеска да докажат со еден најмал доказ дека имаше странски служби или странски американски војници, тоа е нешто друго. Почекувана е револтот, ке македонската јавност, а и ке албанците, кажавте од кои причини, никој од албанците, зборувам за конфликтот, не одговараше во Хаг, македонските беа испратени. Јуе Бошковски и Трчуловски. Дали мислите дека е окей за борците на УЧК да има амнестија, а за македонците да нема? Јас можам да одговарам само во хиерархијата што беше под моја команда, некој од функциите, не сите, во Карадачкиот крај. Во Карадачкиот крај немаше, имавме и војници на РМ, без никаков услов ги предадавме кај Црвениот крст да идат дома. Значи не убивавме никого. Зашто ќе одговарам јас или некој од бившите мои колеги во Карадачкиот крај? А за другите не можеш? Не знам што се случило тамо. Не би можел, не сум компетентен. Очекувавте ли дека вака ќе реагира јавноста? Јас очекував малку, ама не толку. Значи во денешно време живееме кај во едно време кај што има секоја политичка партија има под контрола по десетина медиуми. И ако лансираат некоја лага, не е лесно да се демантира. Значи, нека кажат што јас сум грешил, кој сум бил, и ќе одговарам. Замислите и сите пророци кои дојдоа од Мојс, Исус и Муамед, алейхиселам, многу луѓе ги нападна, еј нема да ме нападат мене или заедно. Оф, голема гајле е тоа. Правдата е кај нас. Благодарам и сустреќа. Фала, благодарам и на вас за интервју. Интервју, Џизе Шакири, командант Ходжа. Стадион.